Веќе може да се забележат оштетувања на надворешноста на објектот на капелата во Тетово. Втора година откако е целосно изградена, но не се користеше поради различни технички недостатоци, а сега се чека на доопремување на внатрешноста. Православните верници од Тетово верските обреди пред погреб сѐ уште ги прават во семејните домови. Многу е потребно. Со тек на време, кога е било постаро време, тогај не се знаело, ама сега кога гледаме во Скопје или кога идеме или овде, многу е за фамилијата полесно кога ја има капелата, кога и луѓето ќе доаѓаат таму и нема да се, а паре се дадени, се упропастува, времето проаѓа, а тоа не се врши уште. Објектот започна да се гради во 2015-та, а во 2020-та со одлука на Советот беше предаден на управување. Од општината велат дека тендер за доуредување на капелата треба да се објави деновиве. Во делот на капелата, процедурите се, ќе се отварат овие денови, тендерот за доуредување на капелата и се надеваме кога ќе се завршат сите тие процедури, побрзо ќе биде пуштено во употреба. И во делот на гробиштата, преку јавното претпријатие ќе се превземат соодветните мерки за доуредување на простор. Ништо не е променето и во однос на уредувањето на новите православни гробишта во село Фалише. Таму се вршат погреби, но нема соодветни услови. Нема црковен објект. Оградата на задниот дел е искршена, а на места има и купишта отпад.